Здравствените инспектори влегоа во приватната лабораторија во Гостивар, која, како што вчера објави Телевизија 24, без дозвола од Министерството за здравство вршела серолошко тестирање за COVID-19. Од Здравствениот инспекторат за Телевизија 24 велат дека вршат вонреден надзор врз работата на лабораторијата. Директорката на инспекторатот Ирина Бухова вели дека увидот се уште трае и заклучоците ќе бидат познати од како инспекторите ќе се вратат од терен. Според информациите од Министерството за здравство преку оформена комисија се издава сертификат за вршење на тестирање за коронавирусот, а во листата на лабораторији кои што имаат дозвола за тоа ја нема Гостиварската лабораторија. Но менеджментот на поликлиниката за Телевизија 24 тврдеше дека серолошките тестови ги правеле само за интерна употреба. Ги тестирале само вработени пациенти кои што се лекувале во нивната здравствена установа. Менаджерот на поликлиниката изјави дека лабораторијата има апарати и реагенци што велат дека биле веродостојни и не гледаат ништо спорно со оглед на тоа што тестовите се само за внатрешна употреба. Гостиварчанец пак кој сакаше да остане анонимен за Телевизија 24 изјави дека неговиот 24 годишен син кој се тестирал во лабораторијата добил резултат на 6 јуни кој покажал дека има антитела, но по само неколку денови почнал да развива симптоми и тестовите кои ги направиле епидемиолозите од Државниот центар за јавно здравје утврдиле дека има присуство на коронавирусот, поради што изрази сомнеж во веродостојноста на тестовите. Од Министерството за здравство велат дека досега сертификати се издадени за Авицена, Биотексистина, Институтот за јавно здравје во Скопје, Центарот за јавно здравје во Скопје, МАНУ, Центарот за јавно здравје Битола, како и лабораторијата на Ветеринарниот институт.